Лозарите кои не почнале да ја одложат бирбата на грозјето. Експертите сметаат дека топлото и стабилно време кое го најавуваат метеоролозите за наредните денови ќе ја зголемат шекерноста на зрното. Годинава поради неповолните климатски услови шекерноста на грозјето едва и се искачи до 17 или 18 промили. Предходните години оваа вредност изнесуваше над 18%. Во текот на викендот ќе утринските температури ќе достигнат и до 21 до степен Целзусови во овој дел на нашава држава, па општо и во самава држава, а рекоме во долниот, значи не зборувам за планинските или за повисоките предели као Берово, Делчево, а кај што нема и лозарство. А дорека пак во текот на денот температурите ќе достигнат и до 30 степени Целзусови. Велам, почекайте уште 10 дена, 15 10 до 15 денови, со цел, како резултат на релативно потоплото време, како резултат на сончевиот период, да дојде до зголемување на шекерноста, односно испарувањето на водата од зрната, а со тоа зголемувањето за неколку промили или мали гани, што викат во самите гроздаци, а знаеме со подигувањето на шекерноста и ќе има и подобар откуп, а на самото грозе. Во меѓувреме на Собраниската говорница, лозарите побараа посебен закон за грозе. Најавната расправа на Собраниската комисија за земјоделство, шумарство и водостопанство побараа фиксна, утврдена, но и повисока цена за продажба на грозјето и велат се незадоволни од тактизирање на винарските визби. Министерот за земјоделство Арјанит Ходжа пак од Собраниската говорница на Матичната комисија порача дека секој денар ќе им биде исплатен, но вели свесен е за ситуацијата во која се наоѓаат лозарите, за што вели допринеле и временските услови. Сакам да посочам дека за време на особено лоша година во COVID-19 пандемија, лозарите нема да бидат оставени сами и ќе ја добијат цената од предходните години. 4 денари по килограм продадено грозје за помалку од 18 шеќерни единици за производ од винско грозје и вински дестилат, што ќе бидат исплатени од програмата COVID-19 и тоа не после нова година, туку во текот на ова година. 2 денари по килограм за сите видови на сорти на грозје, што ќе бидат исто така уплатени од страна на програмата од COVID-19. Оваа година во лозарството има речиси елементарна непогода. Децидни се сите инволвирани, и лозарите, и откупувачите, и ресорното министерство.